Иако во јавноста одговорноста за сите скандалозни именувања и разрешувања најчесто ја превзема премиерот Зоран Заев, сепак според деловникот и процедурите, најголема мог да именуваат и да разрешуваат имаат министрите. Тие можат да предложат најмногу луѓе на високите кабинетски функции, директори во државни предпријатија и јавни установи, нивните заменици и членови на управните и надзорни одбори. Според член 101 од деловникот, министерот поднесува предлог за именување или разрешување на државен секретар во Министерството, директор на органот во состав на Министерството, директор на јавно предпријатие, јавна установа или јавна служба каде соодветното министерство врши надзор, членови на управни одбори и јавни предпријатија каде соодветното министерство врши надзор. Додека председателот на владата поднесува предлог за именување и разрешување на генералниот секретар и неговиот заменик, директор, односно заменик на директорот на самостојниот орган на државната управа и секретар на секретаријатот за законодавство. А за сите предлози, постои нешто што се вика комисија за именување во владата. Неа сочинуваат министри. Сите предлози, согласно деловникот, им се праќаат ним. Тие ги разгледуваат предлозите, можат да вршат и дополнителни консултации, доколку се јави спорен предлог, без да се пратат материјалите кај нив. Не може да има ниту именување, ниту разрешување. Владата до проверено го испрати списокот на министри членови на оваа комисија, низ чии раце поминаа сите решенија од кадровската политика. Решенија од кои зависеше и ке зависи дали ќе имаме граѓански ефикасна и услужлива или партиско семена администрација. Во комисијата за именување членуваат како председател министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Членови на комисијата се и министерот за здравство Венко Филипче, министерот за финансии Драган Тевдовски, министерот за земјоделие Љупчо Николовски, вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев, Казби Лика, заменик председател на владата за спроведување на рамковниот договор и министерот за животна средина Садула Дураку,